Windows 10X е оперативен систем од Microsoft кој првпат беше најавен во 2019 година со најавата на Surface Neo. Уредот со два екрани од компанијата кој сѐ уште не е пуштен на пазарот, а и прашање е дали и кога тоа ќе се случи. Во тоа време Windows 10X беше замислен да работи на уредите со двоен екран, но со тек на време беше најавено дека овој систем прво ќе биде пуштен за обичните уреди како конкурент на Chromebook уредите. После долго чекање, информациите говореа дека Windows 10X може да се очекува оваа пролет. Но кога за тоа немаше никаква најава, стана јасно дека може и нема да се случи. Излезе неофицијалната информација дека Microsoft се има откажано од развојот на оваа верзија од Windows и целата своја енергија ќе насочи кон уште неофицијалниот поголем редизајн на Windows 10 оваа година. Во објавата за почетокот на достапноста за сите корисници на Windows 10 мај 2021 година, Microsoft издвои и дел за Windows 10X. Од компанијата потврдуваат дека наместо да го пуштат Windows 10X, тие ќе се насочат кон тоа да ги донесат дел од технологиите од оваа верзија во Windows 10, како и во други производи од компанијата. Од неофицијални информации веќе знаеме дека поголемата надградба на Windows 10 во есен ќе се фокусира најмногу на корисничкиот интерфејс, а таа ќе содржи голем дел од елементите кои ги видовме кај Windows 10X. Конкретно може да се очекуваат заоблени агли кај старт менито, центарот за известување и други делови од системот. Центарот за известување ќе биде помал, односно нема да биде на целата висина на десната страна од екранот и ќе биде многу попрактичен. Се очекуваат промени кај тасбарот, како и кај повеќето апликации од компанијата. Треба да се добие поголема употреба на Fluent дизајнот, со што Windows 10 конечно ќе би добил унифициран и модерен изглед, кој сега е делумно воведен.